Станицата со која Министерството за животна средина го мери аерозагадувањето во Тетово неколку месеци е среде градежна зона. Експертите предупредуваат ако Министерството сака да има точни податоци, мерните инструменти треба да ги стави што подалеку од извори на загадување, како оваа градба за зграда и котлара во близина на станицата. И според нашите правилници, а и според светските стандарди, станицата треба да представува да ги собира примероците од не само од еден извор на загадување, тука најповеќе од сообраќајот, значи од сите извори на загадување. Но од Министерството немаат во план да се дислоцира станицата која еднаш беше преместена во 2013 година од дворот на гимназијата на сегашното место, поради иста причина, ново изградена сала. Сегашната локација е се уште релевантна и покрај изградбата на новиот објект, кој нема висина со која би го попречувал земањето на примероци од воздухот и одредување на квалитетот. Објектот е поставен пред извесно време, без никаква најава од страна на тој што е изградил, одговараат од Министерството за состојбата. Докторот предупредува дека внимателно треба да се следи аерозагадувањето. Студија за Западен Балкан покажала дека во 2020 година, кога поради пандемиските ограничувања немаше многу движење, воздухот бил значително загаден. Имаме 155 дена кај што се надминати целодневните вредности на PM10 и некаде околу просекот за уште полоше што е за PM2,5 е 38 микрограми на метар кубен, а е дозволено 25. Во 2021 од 365 имало 132 денови со загаден воздух, а според светските стандарди не треба да има повеќе од 35.